братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасенцето Пепа. Капетан дедо прасе. Пепа и нејзиното семејство го земаат на заем на еден ден бродот на дедо. Запамти, тато прасе, за да одиш напред, турни ја рачката нанапред. Разбирам, дедо прасе. Напред. И наназад да одиш назад. И назад. И те молам, чувај ми го бродот, само што го бојадисав. О, дедо прасе, ти си еден стар немтур. Дали мојот екипаж е подготвен? Да, тато прасе. Тогаш да тргнеме. О, бродот оди наназад. А, внимавај на мостот! Упс. О, тоа беше блиску. Чао, чао. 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 Убаво да си поминете. Се надевам дека бродот ќе ми се врати во еден дел. Престани да се грижиш. Сѐ ќе биде во ред. Пепа, задзвони со ѕвоното. Разбирам, капетан тато. Јас сум малку гладна. И јас сум. Дедо ни оставил јадење во бродската кујна. Што е тоа бродска кујна? Тоа е мала кујна во бродот. Дојдете. Пепа и Џорџ влегуваат внатре во бродот. Вау! Колку мала кујна. А каде е јадењето? Очигледното место би било тука. О! Тоа не е јадење. Тогаш мора да е тука. Ни тоа не е јадење. Во оваа кујна сѐ е на погрешно место. Вау, телевизор! Тато прасе не може да го најде јадењето. Не е можно. Ова да беше моја кујна, јадењето ќе беше тука. О, браво, Пепа. Пепа го најде јадењето. Вкусно. О, еве ги патките. Здраво, госпоѓо патка. Сакате ли малку леб? Пепа и Џорџ многу сакаат да ги хранат патките со леб. Внимавај, високи трски пред нас. Не грижи се, бродот на дедо лесно ќе мине низ нив. Дали заглавивме? Не, сега ќе одиме назад. Дали сега заглавивме? Да. О, Боже, бродот на дедо заглави во трските. Сега само малку ќе го турнам. Внимавај, тато прасе. Знам што правам. Кога ќе кажам сега, стартувај го моторот. Разбирам, капетан тато прасе. Сега! Тато прасе го истурка бродот од трските. Ура! Брзо, тато, скокни назад на бродот! О, не, тато прасе остана позади. Пливај побрзо, тато! Застанете го моторот! Што вели? Застанете го моторот! Тато вели, застанете го моторот! О! Дали си добро, тато прасе? Да, добро сум. Ајде да одиме дома пред да имаме уште некоја авантура. Разбирам, капетан тато прасе. 100 години ги нема. Се надевам дека бродот ми е добро. Погледни, ене ги. А, поздрав! Браво! Ќе го паркирам бродот. Автомобил се паркира, а брод пристанува. Ќе ти покажам. Дедо прасе ќе го пристанува бродот. Тајната на пристанувањето е што мора да се прави многу внимателно. Внимавај на мостот! Молам? Гледај позади тебе! А! О, не сакав да го сторам тоа. Дедо го скрши бродот. Не грижи се, дедо. Може да ти биде многу забавно додека го поправаш. Точно е дека сакам да поправам работи. Може ли јас да помагам во поправката, дедо прасе? Хо-хо, секако дека може, Пепа.